Здраво на сите, ова е ново видео, нова епизода. Повторно се враќаме во Аргентина. Што да правам, што од Аргентина во 20-тиот век излегле многу добри писатели. Ќе зборуваме за Ернесто Сабато, многу важен, многу добар писател. Меѓутоа, пред да кажам нешто за Сабато, голема благодарност до Ана Голешка Джикова за предлогот за името Читачот за овој канал. Пред некои си две недели, мислам, напишав... Ги поканив моите пријатели на Facebook да предложат име за овој канал. Имаше добри имиња, имаше разни предлози, меѓутоа, поради неколку причини, особено поради концизноста и едноставноста на тој наслов, го избрав Читачот, тоа го предложи Ана. Фала ти, Ана. Поздрав. Ернесто Сабато. Ернесто Сабато е многу интересна комбинација од човек, професионално особено, затоа што е комбинација од физичар, научник, сликар и писател. Повеќе од една третина од животот се занимавал со науката, а ако го земеме предвид фактот дека живел речиси 100 години, 100 години без 2 месеца, тоа не е занемарувачки временски интервал. Роден е во 1911 во Рохас, близина на Буенос Айрес. Таму растел, бил 9 од 10 деца или 10 од 11 деца. И неговото детство го било образован, бил растел, образован бил дома и вели дека подоцна дека светот во детството му изгледал хаотичен и ужасен. Има една изјава која што ја читав негова во едно интервју. Тој вели, кога првпат се сретнав со математичка теорема, открив совршен ред, хармонијата на платонските објекти или форми, веројатно мисли, а тоа ме фасцинираше со години. Тоа откритие на светот на математиката ме обземаше се до моите години на факултет. Значи, во тоа негово хаотично и нехармонично дејство, со некаква вознемиреност, тој нашол во математиката и во науката нешто што му доведува ред, му доведува хармонија и смисла. И тој ќе се запишува да студира физика во Аргентина. Таму ќе дипломира и подоцна ќе во тие студентски, постстудентски години е член на комунистичката партија, на комунистичката младина на Аргентина, е многу активен и во 1933 година е избран за генерален секретар на Младинската комунистичка федерација на Аргентина. Значи бил многу сериозно политички активен и ангажиран и бил навистина поддржувач на комунизмот и верувам. Меѓутоа, година дена после тоа се разочарува од комунизмот, особено најмногу тоа го предизвикало репресивното и сурово владење на Сталин во Советскиот Сојуз. Тоа го разочарало и меѓутоа Аргентинската комунистичка партија решава во 34-та година да го испрати во меѓународната школа на Ленин во Москва на 2-годишно, да го наречеме, превоспитување и враќање на вистинскиот пат. И на пат кон Москва, најпрво отишол на една научна конференција во Брисел и се исплашил дека ако отиде во Москва нема да се врати од таму, и од таму побегнал во Париз. И таму бил одредено кратко време. За Москва рекол дека има една негова изјава, тој вели, ако отиде во Москва имаше големи шанси или да завршам по некој гулак, или да завршам во психијатриски оддел некој. Оди во Париз, после кратко време се враќа во Аргентина, таму го завршува докторатот, значи од областта на физиката, и добива истражувачки престој на институтот Кири во Париз. Во меѓувреме ќе се ожени со Матилда Кусмински Рихтер, која што ќе целиот живот ќе биде со неа до незината смрт, и се сели во Париз. И таму им читав во некој интервјуа со него, тој вели, има една изјава, тој вели, преку ден работев на атомска радиација, а преку ноќ се среќавав со сликарите на Монпарнас. На некој начин се чувствував како домаќинка што навечер се претвора во проститутка. Преку ден во институтот се занимавал со физика, со радиација, со атоми, со наука, а навечер, секоја вечер, бил се дружил со уметниците, а во 30-тите години
Париз било дефинитивно многу интересно место да се биде. Се дружил со Тристан Цара, со Андре Бретон и со други уметници и писатели кои што творале и живееле во тоа време во Париз. И тоа оставило длабок белек на него. Подоцна, од таму, не знам точно колку престојувал, мислам дека година, година и пол, има еден престој на MIT во на престижниот мислам дека е Massachusetts Institute of Technology во Америка. Таму има еден престој и подоцна се враќа во Аргентина. Веќе тука е го фаќа длабока криза, екзистенцијална криза и сака да се откаже од науката. Меѓутоа затоа што поради докторатот, поради тие истражувачки престои, имал обврска да уште неколку години барем да се занимава со тоа и морал да предава на факултет во Аргентина, во Буенос Айрес. Меѓутоа подоцна се едноставно решава да раскрсти со науката и да се занимава со сликарството и со литературата. И првото интересно е за Ернесто Сабато што толку бил ригорозен, толку бил суров спрема себе си, спрема оно што го пишува, што денес имаме од него само три романи. Има може да се најдат нормално збирки на есеи што ги пишувал поготово за науката, технологијата, дали како таа влијае на човештвото и така натаму, дали позитивно или негативно. Меѓутоа од неговите романи имаме само три романи. Го имаме романот Тунел, романот Херои и гробови и романот Абадон уништувачот. Значи можете да замислите дури и неговиот најважен роман Херои и гробови за кој што ќе зборувам малку подоцна, за малку ќе завршил во оган и немало да постои, толку бил за него пишувањето било малтене прашање на живот и смрт. И има една изјава негова, тој вели: во основа сум незадоволен со она што го пишувам и никогаш не сум пишувал од задоволство. Пишувам, и по ценова да изгледа, да звучи помпезно, само за да не умрам. Ова е многу силна изјава. Едноставно за него пишувањето не било некакво си хоби или некаков обид да биде, да се прослави или да доживува пофалби и некаква писателска слава. Тој чувствувал толков голем екзистенцијален очај, анксиозност, ангст, да морал тоа да го канализира и да проба да го свати своето постоење и својата состојба како човек преку пишувањето. И на некои места дури ги критикува и Борхес и другите писатели и сметејќи дека само таков сиров пристап на литературата и на пишувањето е она што тој го поддржува и во кое што верува. На едно друго место тој вели во еден есеј од 1977 година, тој вели: моето пишување е обид да ги истражам последните дилеми на човечката состојба, осаменоста и смртта, надежта и очајот, желбата или страста по моќ, потрагата по апсолутот, чувството на постоењето, отсутството или присуството на Бог. Постојана борба, постојано влегување во коштец со едноставно со најдлабоките екзистенцијални прашања на човекот. И тоа го гледаме тоа е очигледно и се гледа во неговото пишување. Првиот роман што го издал е романот Тунел. Јас го имам тука овој роман. Ние го имаме, јас го имам ова издание од Табернакул, од превод од Ненад Велковски, а издаден е во 2006 година. Тунел е негов прв роман. Романот е краток. Романот најчесто е обележуван како екзистенцијален психолошки роман. Некои дури го споредувале со страницот на Ками и Мерсо и Кастел, ги споредуваат како ликови кои што ја го соочени со абсурдот, соочени со тој екзистенцијален ангст, не знам кој е подобар македонски збор, очај, страво ужас, неспокој, јанза, тоа е малку не е лесно да се преведе, да се протолкува тој збор. Но и тоа се работи, интересното е со Сабато што сите негови три романи што ги имаме, уште во првиот параграф, уште во првата реченица, тој ни го објаснува крајот.
И еве како почнува, не е спојлер ова, приметувам дека во секој видео почнав да кажувам ова не е спојлер, меѓутоа не е спојлер. Еве како почнува тунел со оваа реченица. Ќе биде доволно да кажам дека јас сум Хуан Пабло Кастел, сликарот што ја уби Марија и Рибарне. Предпоставувам дека сите се сеќавате на процесот и дека нема потреба од поголеми објаснувања за мојата личност. Еве еден сликар кој што оваа исповед ја пишува од затвор. И накратко сосема, значи почетокот е тој прави изложба и на таа изложба доаѓа една девојка и од сите слики таа се загледува во едно еден детал од една негова слика. И тој ќе забележи таа девојка и ќе во еден момент ќе помисли дека само таа од сите други се задржала на тој дел, на тој детаљ од сликата кој што него му е многу важен. И ќе помисли дека во неја има нешто посебно и дека таа единствено го разбира од сите други луѓе. И тука тргнува во една потрага по неа, да се сретне со неа и ќе се сретне и од тука тргнува приказната. И тоа е приказна за, народски кажано, за една измачена душа. Сепак, ова е приказна за Кастел, кој што иако е успешен писател, успешен сликар, простете, кој што критичарите имаат за него убави зборови, воопшто тоа не му значи ништо. Во него има една длабока осаменост, длабока оттуѓеност од светот и едноставно, меѓутоа, во тој копнеш да најде некој кој што ќе го разбере, да достигне одредено емотивно поврзување со друга личност, тоа ќе се претвори во обсесија, тоа ќе се претвори во љубомора која што доаѓа до трагедија. И тоа е тотално е обсесивност на работ со параноијата, на работ со лудилото. И мислам дека целиот тон на романот е исповеден и интензивен. Значи, и психолошкиот момент е тоа што имате еден многу добар увид на како еден човек од таа оттуѓеност, од таа дистанцираност преоѓа во обсесија, во љубомора и на крај во трагедија, во злосторство. И тоа, мислам дека тоа Сабато го прави на многу добар начин. Не само на многу добар начин, туку го прави на маестрален начин. Значи, Тунел го привлекол вниманието на многу луѓе, на Албер Ками, на Томас Ман и други луѓе кои го препознале и веднаш го превеле и го издале во Франција. По издавањето на Тунел, со поголема пауза, во 1961 година Ернесто Сабато го издава романот Херои и гробови. И според многу критичари, тоа е негов магнум опус, тоа е негово ремек дело, најважното негово дело и го делам нивното мислење. Се разликува од Тунел на многу, по многу нешта, не само по обемот, оваа книга со 660 страници во ова издание наспроти 140 страници на Тунел. Меѓутоа, ова е многу подлабоко, по слоевито, по комплексно и по мрачно дело од Тунел. Јас го имам ова издание од Табернакул, издавачката куќа што ни фали, особено ни фали на многу од нас книжарницата што беше на рекорд, кај што имаше многу убави изданија на српски стари книги може да се најдат, меѓутоа тоа е што е. Ова е исто така превод од Ненад Велковски, Табернакул 2006 година. Значи, действието почнува како и во Тунел и во Абадон уништувачот, почнува со параграф кој што ни открива што ќе се случи подоцна и како ќе се развива дејството, како кулминира. И почнува со еден полициски извештај во кој што се известува за еден пожар во една куќа, изгорала куќата во која што умира една девојка, Алехандра Видал и нејзиниот татко Фернандо Видал. А од тој пожар преживува еден ракопис кој што се нарекува извештај за слепите и кој е напишан од Фернандо Видал, нејзиниот татко. Приказната почнува со едно младо момче, 18 годишно момче Мартин, кој што ќе се запознае случајно со таа девојка Алехандра, чиј живот, чија личност е одбележена со одредена меланхолија, немир, со одредена доза на мистериозност, на параноичност и на само психолошко расстройство.
и действието продолжува и тие се главните ликови. Исто така и тука е и Бруно, еден пријател на тоа семејство, но меѓутоа во комуникација, во разговор со Мартин, кој што му раскажува за неговата врска со Алехандра. Оно што е интересно е што целата атмосфера во романот е мрачна, меланхолична, повеќето од действието се случува на самрак или во ноќта. Значи Алехандра доаѓа потекнува од едно благородничко семејство кое што сега е паднато во немилост, едноставно нема ни трага од нивната стара слава или углед, и таа живее со незиниот татко кој што е тотално параноичен човек кој што веќе влегува во неговиот живот, се граничи со лудилото и влегува во лудило. Тој, незиниот татко е обседнат со слепите луѓе, и тој смета дека постои секта на слепите, така ја нарекува, која што прави секакви завери и управува со светот. И тој пробува да се обидува да ја разоткрие таа секта и пишува еден извештај, пишува еден текст, наречен извештај за слепите. Тој извештај за слепите, кој што го представува третиот дел од овој роман, кој што има 4 дела, е еден метафикциски дел и може да се нарече роман во роман. И не знам како најдобро може да се опише тој дел, меѓутоа јас би го нарекол тоа е тотално екстатично пишување од страна на Сабато. Значи тоа се некои стотина страници во каде што тргнувате со него и ги читате во еден здив. И ето, и јас мислам дека тоа е репрезентативен пример на она кога писател пишува, кога излегува надвор од себе си. И кога пишува, кога самиот текст го води, кога без многу промислување. И мислам дека тука кај Сабато гледаме проблесок на неговата гениалност. Слободно ќе кажем гениалност, затоа што кога ќе го прочитате извештајот за слепите, ќе сватите што станува збор. Кај Сабато постои одредена обсесија со слепите луѓе. Во тунел, сопругот на Марија и Рибарне е слеп човек. Исто така во Херои и гробови, тука гледаме на обсесија на Фернандо Видал, кој што паѓа во тотална параноја и полудува, обсесија со некаква си секта на слепите, која што прави завери и пробува да го контролира светот, и едно тотално, и Сабато за тоа вели, не знам од каде ми е таа обсесија, таа е тотално ирационална, и кога подоцна во животот, кога ќе му забрана да чита и да пишува поради неговото здравје и поради видот, тој во едно интервју ќе каже, мислам дека ова ми е казна од сектата на слепите затоа што пишував за нив. И романот Херои и гробови е ремек дело и мора и едно од клучните дела на јужноамериканската литература. Ви го препорачувам да го прочитате. Не е лесен за читање, е комплексен, меѓутоа мислам дека мора да се прочита. И топло ви го препорачувам. Последниот роман што Ернесто Сабато го издал е романот Абадон уништувачот. 1976 година добива за овој роман во Франција награда за најдобар странски роман на годината. Јас го имам, го читав ова издание во 3, издадена е во 2016 година и е со превод на Ненад Велковски. Ова е поинаков роман. Тешко ми е да го опишам овој роман. Е експериментален. Составен е од многу, многу разни случаи и главна тема е литературата, уметноста, политиката, случувањата во Аргентина, значи повторно Буенос Айрес. И многу интересно е што Ернесто Сабато е лик во овој, и тоа е многу интересен момент, тоа е лик во овој роман. И тука во овој роман лик е и Мартин, и Бруно се ликови од Херои и гробови. Значи, тука има поврзаност меѓу овие два, затоа и се сметаат овие три романи како трилогија. И тука е Сабато, и во книгата има интервјуа со него, каде што го прашуваат за неговиот роман Херои и гробови, за Тунел, значи тој е веќе познат писател и така натаму. Мислам дека ви го препорачувам дефинитивно да го читате Абадон уништувачот, меѓутоа да би ви препорачал да почнете најпрво со Тунел,
и да имате да добиете чувство за тоа како пишува ставато. Херои и гробови дефинитивно мора да се прочита и подоцна ако ви се допаднат тие два романи да продолжите да го прочитате Абадон уништувачот. Значи, тоа се романите на Сабато. Ви го препорачувам. Мене сите три ми се допадна, иако најверојатно фаворит ми е Херои и гробови. Ви ги препорачувам сите негови книги. И ако сте го читале, искоментирајте кој ви е вас омилен роман. Ако не сте ги читале, ако сте читале само еден, искоментирајте и за тоа да разговараме за добра литература. Исто така, не заборавајте да ако одите на Facebook и го побарате пејџот читачот, стиснете лайк секое видео што ќе го секое видео или цитати во меѓувреме што ги правам, ќе ви излезат, ќе може да ги видите тамо. И исто така, не заборавајте да стиснете subscribe на мојот канал на YouTube. Значи, сега ќе прочитам два извадоци од Тунел и од Абадон уништувачот. Беше тоа бескрајно чекање. Не знам колку време помина на часовниците, тоа анонимно и универзално време на часовниците, што е туѓо на нашите чувства, на нашите судбини, на создавањето или нарушењето на една љубов, на очекувањето на една смрт. Но според моето време беше еден огромен и комплициран период, полн со случки и враќања назад, една темна и напати преполна река, а напати чудно, мирно и речиси подвижно и вечно море, каде што Марија и јас стоиме лице в лице, наблюдувајќи се неподвижно, а друг пат пак се претвораше во река и не влечеше како во некој сон. Во времето на детството јас ја гледав како јава распуштена на својот конј, со косата на ветрот и со лажливиот поглед, и се гледав себе во моето село на југ, кога бев болен, со лицето залепено на стаклото од прозорецот, гледајќи го снегот со исто така лажлив поглед. И беше како и двајцата да сме живееле во тесни ходници или паралелни тунели, без да знаеме дека одиме еден крај друг, како слични души во слично време, за да се сретнеме на крајот од тие ходници, пред една сцена што сум ја насликал јас, како клуч наменет на неа самата, како таен оглас дека сум јас веќе таму и дека ходниците конечно се споиле и дошол часот на средбата. Дојде часот на средбата. Но дали на вистина се споија и ходниците и нашите души се допреа? Каква глупава илузија ми беше сето тоа. Не, ходниците продолжуваа паралелни како и порано. Иако сега зидот што не разделува е како зидот стакло, јас можам да ја видам Марија како една тивка и недопирлива фигура. Не, овој зид никогаш не бил таков. Понекогаш стануваше од црн камен и тогаш јас не знаев што се случува од другата страна, што е со неа во тие незнајни моменти, какви чудни работи се случуваа. И дури мислев дека во тие моменти нејзиното лице се менува и дека една гримаса на подсмев го деформира и дека може би има смеење вкрстени со некој друг и дека сета приказна со ходниците е една моја смешна измислица или верување и дека во секој случај постоеше еден единствен тунел, темен и осамен, мојот, тунелот во кој што помина моето детство, мојата младост, целиот мој живот. И во еден од тие прозирни делови од камениот зид јас ја видов оваа девојка и наивно верував дека доаѓа по друг тунел, паралелен на мојот, кога во суштина му припаѓа на широкиот свет, на светот без граници на оние што не живеат во тунели, и може би се приближила од љубопитност до еден од моите чудни прозорци и го надзрела светот на мојата самотија за која нема спас, или ја заинтересирал немиот јазик, тајната на мојата слика. И тогаш, додека јас напредував само по мојот ходник, таа го живееше надвор својот нормален живот, бурниот живот што го живеат луѓето што живеат надвор, тој интересен и абсурден живот во кој има игранки, забави и веселост и безгрижност. И понекогаш се случуваше кога поминувам пред некој од моите прозорци, таа да ме чека нема и спокојна. Зошто да ме чека? И зошто нема и неспокојна? Но понекогаш се случуваше да не стигне навреме или го забораваше ова кутро затворено суштество. И тогаш јас, со лицето стиснато до дзидот од стакло, ја гледав како во далечината се насмевнува или танцува безгрижно или што беше најлошо, воопшто не ја гледав и ја замислував на недостапни и бесрамни места. И тогаш чувствував дека мојата судбина е бескрајно поосамена отколку што мислев. Тој што сака да е бесмртен, нека си го дозволи луксузот да продолжи да кажува глупости. Јас не. Деновиве ми се избројани, ама на кој човек, пријателе, новинар, не му се избројани деновите, кажете ми, со рака на срце.
и сакам да направам баланс, за да видам што останува од сето тоа, мандрагори или писари, и дали е точно дека боговите се повредни од црвите, кои набрзо ќе се наситат од мојата мрша. Јас не знам, не знам ништо, зашто да ве лажам, не сум толку арогантен и толку глупав, за да ја прокламирам супериорноста на црвите. Нека остане тоа за маалските атеисти. Ви признавам дека темата ме импресионира, зашто ковчегот, погребната кола и тие смешни алатки на смртта се видни сведоштва на нашата краткотрајност. Ама кој знае? Кој знае, господине новинар? Можно е боговите да не се согласат да слезат толку, да не стигнат до ниската демагогија, да се направат простачки разбирливи и не чекаат со чудни представи од како последниот говор ќе биде кажан и нашето осамено тело за секогаш излезено од самото себе, ама забележете, навистина излезено, но со тие несовршености, копнежливи и крајно безкорисни излегувања кои животот ни ги нуди. Ќе го чека безбројниот напад на црвите. Да зборуваме затоа без страв, ама и без претензии, едноставно со некаква смисла за хумор, која ќе ја скрие логичната патетичност на темата. Да зборуваме за се помалку, сакам да кажам, за тие проблематични богови, за очигледните црви, за променливите лица на луѓето. Не знам премногу за овие интересни проблеми, ама оно што го знам на вистина, зашто се моје искуство, а не приказни прочитани во книгите. И не можам да зборувам за љубовта или за стравот како светец на нивните екстази или театарски магионичар на еден домашен собир меѓу познати луѓе на нивните финти. Не очекувајте друго нешто, не критикувајте ме потоа, не бидете перверзни, подјаволите ни злобни. Ве предупредувам, бидете поскромни, зашто и вие сте осуден, тралала, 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 да ги храните црвите, што пред малку ги спомнав. Така што со исклучок на лудите и на невидливите богови, може би непостојни, сите други ќе направат добро да ме сослушаат, ако не со почит, барем со љубезност.